Културно-уметничкото друштво „Извор“ од Јагуновце изминатава сабота во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово го одржа својот годишен концерт. На концертот публиката имаше можност да ужива во прекрасните кореографии на низа македонски народни песни, кои датираат од повеќе краеви на Македонија. Културно-сценската програма пак беше збогатена и со народни песни и ора во изведба на играорците од Културно-уметничкото друштво „Шумадија“ од Влашка, Република Србија, како и членовите на Културно-уметничкото друштво „Бисер“ од Кичево. После долго време пауза, пред се поради здравствената криза која не зафати целата земја, целиот регион, целиот свет, ние бевме спречени да го правиме овој традиционален годишен концерт. За среќа, ете, се малце се посмири работата, после долго време, како што кажав, повторно се враќаме на традицијата, секоја година го одржуваме традиционално нашиот годишен концерт. Оваа година, за наше големо задоволство, ќе бидат гости нашите членови од КУД „Шумадија“ Влашка од градот Младеновец, Србија, како и нашите пријатели од Културно-уметничкото „Бисер“ од Кичево. Сигурен сум, не се надам, него сигурен сум дека публиката навистина ќе има двочасовна програма за уживање. Ќе проследи неколку кореографски постановки скоро од сите краишта на Македонија. Тука ќе се погрижат, значи, нашите членови КУД „Извор“, како и членовите на КУД „Бисер“ од Кичево, а богатата фолклорна српска традиција, значи, ќе ни ја пренесат или ќе презентираат нашите долгогодишни пријатели од КУД „Шумадија“ од Влашка. Инаку, општина Јагуновци има повеќе од 50-годишна традиција во негување на фолклорот. Се започнало од неколкумина ентузијасти кои во далечната 1968 година го основале Културно-уметничкото друштво „Југохром“, кое што пак во 2003 година се трансформира во Културно-уметничко друштво „Извор“.